уште едно време. Само едно прашање. Не знам што ќе ме прашувате. Сега ќе слушнете. Па ќе видам дали ќе одговарам. Што најдобро може да ве загрее на вакво ладно време? Добро парно греење. Пензија на време ако ми дадат, а пошто не ја дават, ја менувам сега пензијата за заробени дивизи кој сака. Шетање малку. Само парно. А вас? Парно исто. Љубов. Најдобро да имамо дрве ефтино, да имамо пензија добро, најдобро. А не пензија два месеца не може да добием. Кога ќе добием, дуг е до врвот. После дали дуг да плаќам или да греем. Не знам македонски јазик. А, ево, лесно е ова. Што може најдобро да те загрее на вакво време? Ама не знам и јас што да ти речам дека не живеем овде, затоа. На вакво време само да си дома. Друго нешто, да се стабилизира Македонија. Тоа е најдобро, најдоброто. Мислам дека бундата. Ај само по едно прашање. Што може најдобро да ве загрее на вака ладно време? Кафе. Кафе. Не. Само топла жена. А вас? Ајде, ајде. I don't understand. Енглески, а? А, едно прашање. Што може најдобро да ве загрее на вака ладно време? Па што би можело да ме загрее на На љуто така, на љуто така. Добар електричен шпорет, термопечка, а можеби нешто друго, што не би требало да се каже сега, бе? Добро. Да. Тоа е најдобро. Да. Ова последно, мислам, е најдобро. Да. А другото е веќе така ради телевизијата. Па, ако е една добра убава бунда со еден добар капут. И партнер. А, зависи. А вас? Мене, па, љубовта. Меланчевините. Што, мислите за пиење или така, како? Шљовица. Една добра ракија. А вас? Парно. Една чашка дупла топла ракија. Бунда. Па, како да кажам, па, најубаво и најсреđено не баш сјајно, али опет добро е. Ми смо благодарни и ово што имамо.